Помеѓу други активности, и денеска многу бурен ден, многу активности, има спортски манифестации и така натаму, меѓутоа, денеска, бидејќи знаете дека нашите мандати немаат значење, целосна, пул капацитет, овие работи што ги обавуваме во својство на контрола на објектите кои се од тековната програма на општината. Значи, проектот кој е во населбата Карпош, еден проект кој е по барање, долго време беше барање на местна заедница населба Карпош и училиштето Магдалена Антова, бидејќи овдека е тесно грло, немаме тротоарна инфраструктурна мрежа и има опасност за дечијата, меѓутоа, еден од основните проблеми беше нарушена статика на самиот мост, така да имаме пропаѓање на самиот мост и овој проект го правевме минатата година, го направи Геинг, тендерската постапка е завршена на почеток на годината, ставено буџетска програма, развојна програма и буџетска поддршка и отпочнување со работа. Еве, пред неколку дена се вршија припремни работи, сега се отпочнува со бетонирање и поставување на темели за проширување на мостот, нова конструкција на мостот, проширување на тротоарите и изградба на патна инфраструктура во должина од 250 метри асфалт, значи ќе имаме проширување на пат, тротоари, нови темели и поставување на мост, нова конструкција, така да, проширување и земјени работи во однос на проширување на коритото на оваа сува долина, за да се заштити од поплави. Исто така ќе имаме атмосферски решетки за конекција и собирање на вода од улицата Стотка. Проектот е 8 милиони 100 илјади денари без ДДВ, значи, негде 9,5 милиони ќе биде со ДДВ. Се надевам дека ќе биде завршен на 2 до 2,5 месеци. Со новата учебна година, мислам дека ќе имаме обезбедени сигурност и сообраќајни пропусти за најмалите, за учениците, значи, тротоарите, бидејќи тоа беше најчесто барање од родителите, од населението, од училиштето, ради безбедност, бидејќи тука е тесно грло за пролаз на учениците во основното училиште. И со тоа ќе го затвориме овој проблем, кој е еден од главните проблеми на населението на селото Карпош. Исто така се надеваме во тек на јуни и јули реконструкција на постоечка патна структура. Улицата Стотка е приоритет на местна заедница и најверојатно ќе имаме целосна реконструкција до салонот, со изградба на кадрети за атмосферска, така да ќе го тргнеме и тој проблем кога имаме големи дождови, имаме многу вода на улиците и тука со атмосферска решетка ќе ги решиме отпадните, односно атмосферските води и на некој начин на овој дел од главната артерија на населба Карпош ќе го направиме во една пристојна форма, за да биде во корист на сообраќајот на најголемите местни заедници на населба Карпош.